O, ja reši, bre. I pozdrav ste, ja sam Nikix, dobro ste vonovo to video. Deneska, luje, čitame pak vicovi, glupi vicovi, ovoj pad, pa da vidime da li ke se nasmeme na jedni od glupite vicovi, da vidime da li se i uopšto glupi. Pred se, pozdrav do ovoj čovjek što ke vizlizi na ekran, dok usagaš i ti da si na ekran, samo napiši nešto vo komentara, hashtag NikixFamily i pozdrav najak si jedno drugo, ili pozdravi me, ili kako i daje, tako ke si pozdrav во следно видео. Ете, сме се овде да видиме глупи. Глупи се значи вицови. Да видиме дали ќе се насмееме на глупи вицови. Име и презиме. Име Джон, презиме Ленон, Пол Маккартни. Маккартни. Пумпа и мотор. Си биле пумпа и мотор, еден ден пумпата му вика на моторот: "Ти мене можеш само вода да ми носиш." Не знам овде шо беше, what the fuck. Син на алкохоличар. Како се вика синот на алкохоличар? Син алко. Yeah, nice. Акумулатор и шпорет. Се шетаат акумулатор и електричен шпорет по улица. Електричниот шпорет пропаднал во шахта и акумулаторот се испразнал од смејање. Окей. Ништо не беше. Келјав. Келјав. Како и да е, не е битно, келав, келав. Како се вика лав без коса, келав. Найс. Сенка, што прави слон на сонце? Сенка. Слон на сонце. Олкавака. Чешмата и хидрофорот. Чешмата и хидрофорот му рекла: "Ти ме не можеш вода да ми носиш." Ватафак, матули, цело време со вода. Добро, два вице со вода. Витамин. Кој витамин го има најмногу кај овците? Бее. Ме подсети на едно видео каде шо имам напишено во наслов бее, ама то беше од порано баш на Майнкрафт епизода и нешто како се изглуп... да се изглупирал? Не знам, појма нам да сум се изглупирал баш. Гумички. Си биле две гумички за брешење. А та фак, цело време глумички сакам да речам, ама добро, гумички са. Си биле две гумички за брешење. Едната мачка, а другата кучка. Окей. Зошто слонот е голем, сив и згужван? Па да беше мал, бел и рамен, ке се викаше аспирин. А нигде аспирина, синоч била сам. Патики, добро, уште ке порочитаме некој да видиме дали имат интересни. Доколку знаете некоја страна за вицој, слободно напишете ми во коментар и ке одговорам и ке сте поздравени плюс. Едното другарче му се фали на другото, види си купив нови патики, да, колку ги зема, 100 евра оригинал. А зошто пишува лайк на место найк? Па од Facebook ги купив. Много глупо бе, много глупо, не знам оти. Меридијан. Се водат двајца меридијани во космосот на точак. Едниот меридијан на другиот му вели: "Аве толку години сме заедно и ќе ти кажам тајна. Абе, напредник сум." Добро, малце појке глупо. Тоа е тоа мало, зелено стои на гранка и е опасно. Шо мислите вие? Гавран во зелен мантил со митролез пушка. Пубертет. А ја видиме за пубертетот нешто што ќе имет кажано. Пубертет. Се шетале две гуми од Формула 1 и попад виделе крампонка и рекле: што бе пак пубертет?" Ова со змеј не ми се верува да го прочитаме. Добро. Долго е, многу ќе ве замарам за ина. Добро, рака на срце. Софија станала американка, ја сретнале Шер и се пофалила. Шер и рекла: "Сесто, рака на срце за тебе, рака на гъз за мене." Оооо, ја реши бре. Ова беше глуп и интересен и смешен. Трудност. На буквата Н и звонат на врата. Н како Никикс, Никола и... Добро то. Отвара врата и буквата Ня му вика: "Извинете што не ти кажав толку време, ама ти си таткото." Види, значи попот и детето, колкав е овај кој ќе прочита, не, ова е само прекопиран. Ау, прати, прати, седе мек, цело време ова, значи,
е прекопирано и свето. Да, е прекопирано, значи цел. И најдолу, е, ај сега кажи зошто толку време го крадеше крстот. Добро, ќе ти кажам, но немој да кажеш на никој. И попот не кажал на никој. Не, јас не сум крив. Превртен брод. Ај уше овај таман ќе прочитаме и то е то мислам. Ако на бродот имало 99 патници, колку останале? Кога се превртел во морето? Поим неам. На 60. Па 66. Кле, още еднаш кога прочитам, зачнав схватив сериозно. Ако на бродот имало 99 патници, значи 99 патници на брод, немат, не се, добро патници, ке речем. Колко останале кога се превртал во морето? Поим неам. Па 66. Лелеве, шо е финтава, демек бројкава се врти. Ау, е ова, ова е факинг прејак. О, е ова треби дваквиз, значи некој глупи. Ова е интересно. Да, луѓе, то би било то за ова видео. Да се надам дека ви се допрнава од срце. Лайкните, сабскрајбните, доколку не сте постанали член од Некикс фамилијата. А ние се гледаме следното видео. Рапапа, па и ра.